И оваа година по пети пат, по повод верскиот празник Богородица, под покровителство на Општина Василево и градоначалникот Ванчо Стојанов, ќе се одржи веќе традиционалниот турнир во стрит баскет. Турнирот ќе се одигра на 24, 25, 26 и 27 август на кошаркарското игралиште во село Владевци. Учество на турнирот може да земат сите рекреативци и љубители на кошарката, а пријавувањето е најдоцна до 23 август до 20 часот. После тоа ќе се одржи и ждребувањето. Секоја екипа може да брои пет играчи. Котизација од екипа е 2500 денари, а за најдобрите екипи има награден фонд од над 60.000 денари, плюс дополнителни индивидуални награди. Оваа година ќе имаме исто така и натпревар во тројки, а предвидено е парична награда од над 3000 денари за најдобриот тројкаш. Исто така ќе следуваат и награди и изненадувања за публиката. Притоа, како и секоја година, турнирот има за цел да ги отргне младите од пороците и преку натпреварите да ја промовираме Општина Василево и спортскиот дух. Ги повикуваме сите љубители на кошарката да се собереме на едно место, на едно заедничко дружење, забавување и натпреварување.